Денешниот протест е чин на солидарност на опозицијата кон Мирослав Шипович и неговото семејство. За нас, за македонската јавност, за граѓаните на Обштинскиот центар, кој што три пати недвосмислено покажа волјата на избори, притворот, изречениот притвор за Шипович е освета за непокорот во Обштинскиот центар. Продолжувањето, т.е. неговото апсење во Виена, исто така гледаме во насока на одолжување или на одолжување и на продолжување на блокирањето на Обштинскиот центар. Ова што се случува и осветата на Груевски и на ВМРО-ДПМНЕ кон Шипович, кон Обштинскиот центар, е со цел една единствена. Да се блокира работата на Обштинскиот центар, да се скрие големиот патриотски грабеж со Скопје 2014. Ние тука нема да станеме, бараме и мислиме дека Шипович е во право да бара да се брани од слобода, зашто сите аргументи на неговата експлицитна искажена волја во сите изјави дека се враќа во Македонија и дека нема услови да биде задржан и потреба и причина да биде задржан во притвор.